потребата од донесување на ребаланс се темелеше врз основа на тоа дека се потребни што тоа подобро, повеќе средства за подобрување на инфраструктурата во градот, односно изградба на и реконструкција на улици, патишта и сите они инфраструктурни објекти кои што се во надлежност на локалната самоуправа, потребата од подобрување на работата на јавните комунални претпријатија, односно подобрување ефикасноста на работата на овие јавни комунални претпријатија, затоа што се потребни одреден број на средства за нивното подобрување на нивната ефикасност. Денеска Советот донесе одлука за ребаланс затоа што имаше потреба од подобрување на условите во страните основните училишта. Знаете дека поготово страните училишта се наоѓаат во една катастрофална состојба, затоа Советот на општина Прилеп заедно на предлог на градоначалникот на општина Прилеп донесе ребаланс да се предвидат што повеќе средства, се со една цел да се изврши реконструкција на сите оние битни инфраструктурни објекти кои што се наоѓаат на објектите во основните и страните училишта. Советот на општина Прилеп денеска во ребалансот предвиде средства кои што се за изготвување на проектна документација за изградба на нова градинка на подрачје на територијата на општина Прилеп. Денеска Советот на општина Прилеп донесе одлука, но знаете дека на секоја седница ние како Совет имаме обврска што побрзо да излеземе во пресет на граѓаните за легализација на бесправно изградените објекти. Денеска Советот на општина Прилеп донесе одлука да излеземе нови граѓани, беше едногласно усвоена за легализација на овие бесправно изградени објекти. Советот на општина Прилеп донесе одлука за одобрување на тримесечниот извештај на јавното комунално претпријатие Пазари Прилеп. Можам да кажам една голема благодарност од страна на Советот на општина Прилеп до градоначалникот на општина Прилеп кој што денеска го образложи ребалансот на буџетот на општина Прилеп за теконата 2018 година и одговараше на сите прашања кои што беа поставени во однос на понос на оваа точка од страна на советниците на Советот на општина Прилеп, затоа што досега немало пракса градоначалникот да излези на седница на Совет и јавно да го брани она кое што е негова надлежност, а тоа е ребалансот на буџетот на општина Прилеп за 2018 година.